А следниве проекти, следниве активности на ЛДП во Штип е тоа што зададовме една сериозна, амбициозна агенда да го исполнеме, да ги исполнеме сите програмски цели кои што одат во полза на граѓаните на Република Македонија и на општина Штип, кои се во духот на сплотеноста и мултиетничкото живење и соживот на еден граѓанин и своите и неговите права на живот и на подобро утре. Пред месец дена се формираше и форумот на жени, Либерално-демократската партија, така да за прв пат во Штип имаме форум на жени кај што силно се мотивирани да ги застапуваат вашите права, односно правата на жените, а сега се формира и Либерално-демократска младија, тоа е Лидем.